Со отворени закани за санкции кои се вршат од страна на Обштинското партиско раководство на ДПМНЕ кон вработените во јавната администрација, вработените се приморани до своите предпоставени да носат списоци со сигурни гласачи. Во прилог на ваквата омаловажувачка и подценувачка практика, ДПМНЕ од болниците, училиштата, градинките и Обштината направи своји партиски штабови каде се сее страх меѓу вработените. Заканите и притисоците кон вработените се јасни. Или со сила ќе најдете и ќе донесете гласови за ДПМНЕ, или мислите му ја за вашето работно место. Достоинството на овие луѓе е спаднато на најниско можно ниво, но стравот кај нив од губење на работното место, најчесто поради нерешениот работен статус, е поголемо чувството за гордост и одважност. Тоа им го прави ДПМНЕ и на собствените членови и симпатизери. На сите им е јасно дека тие луѓе што се натерани да влегуваат по домовите на своите роднини, соседи, пријатели и познаници, не го прават тоа затоа што сакаат, туку затоа што се приморани и оценети од страна на партиското раководство на ДПМНЕ. Но тоа е нивниот начин на владење, тоа е начинот на однесување кон собствените сограѓани. Затоа, почитувани сограѓани, немојте да се чудите доколку на роденден, слава, визита или едноставно на кафе ви се појават на врата новопримени наставници, професори, негователки, лекари, медицински сестри или службеници од локалната самоуправа или од јавните предпријатија, кои првпат ви влегуваат дома. И тие, кои не по нивна вина се приморани тоа да го чинат, и вие, кои не по ваша вина сте приморани да ги слушате, сите сте свесни дека со сила убајна не бидува. Од ваквото крајно неетичко и непрофесионално однесување трпи и градот Охрид, кој поради престојните избори како да е буквално закочен. Охрид е нечист како никогаш досега. А нивните така наречени проекти за осветлување, кои просто кажано значат редовно менување сијалици, се застанати. Трпението, разбирањето и толеранцијата кај луѓето, колку и да се големи, сепак имаат свој крај. Незадоволството и револтот поради таквото недостоинствено однесување на ДПМНЕ кон собствените сограѓани, најдобро ќе го почувствуваат на 13 и на 27 април.